На вториот ден од протестите, делчевци поддржувачи на Протестирам побараа затвор за криминалците, а дадоа и поддршка на Специјалното јавно обвинителство. Преку транспаренти покажаа дека се дел од шарената револуција и побараа подобар живот. Денеска се собравме да изразиме специјална поддршка на Специјалното јавно обвинителство и ги поддржуваме ставовите на Протестирам. Тоа се значи воведување на правото и правната држава во Република Македонија. Законите да важат за сите граѓани и секој што погрешил и што се огрешил пред законот да одговара без разлика на неговите функции во државата. Поддржувачите на Протестирам во Делчево денеска побараа и оставка од претседателот Иванов. Значи, бараме подитно повлекување на аболицијата од претседателот Иванов. Исто така бараме подитно со оваа негова постапка да поднесе оставка на функцијата претседател на Република Македонија, бидејќи не ја заслужува истата функција. Исто така бараме пречистување комплетно на избирачкиот список со цел да има регуларни и фер избори и нормално бараме избори на кои граѓаните слободно ќе изразат својата волја, па нека победи најдобриот. Протестот се одвиваше низ улиците во центарот на градот. Протестантите најавија дека доколку не се прифатат нивните барања, Делчево ќе продолжи со протестите и со шарената револуција.